Помага ли моментот кога за една задача беа потребни часови работа? И јас така мислев. Денес тоа се случува само со една добро срочена команда, благодарение на вештачката интелигенција. Вештачката интелигенција ги трансформира сите индустрии, автоматизира повторливи задачи, го забрзува донесувањето одлуки и ја зголемува ефикасноста. На Фестивалот за креативност Cannes Lions 2025 експертите потенцираа дека вештачката интелигенција не ја заменува човечката креативност, туку ја надополнува и ја засилува. Големите корпорации воведуваат алатки кои им помагаат на малите бизниси да креираат персонализирани реклами за кратко време, оставајќи им повеќе простор за стратешко размислување. Истражувањето и пишувањето во светот на медиумите никогаш не било полесно. А доколку за монтажа на едно видео ви беа потребни денови, сега со помош на вештачка интелигенција се прави само со неколку клика. Новинарите денес користат напредни платформи базирани на вештачката интелигенција за брзо пребарување и анализа на големи количини податоци, со што се отвора простор за посуштински и истражувачки приказни. Компаниите специјализирани за посредување на пазарот на трудот ја прифаќаат вештачката интелигенција преку воведување на нови професии, како AI занаетчии, што ја покажува растечката потреба од познавање на вештачката интелигенција во секоја област. А во музиката, алатките за вештачка интелигенција можат да генерираат оригинални композиции за неколку секунди, давајќи им на артистите брз поттик за креативност. Дури и онаму каде што прецизноста чини живот, не е изоставено користењето на алатки за вештачка интелигенција. Така, во здравството, вештачката интелигенција им помага на радиолозите брзо и прецизно да ги анализираат медицинските снимки, овозможувајќи побрзи и поточни дијагнози. Па, во оваа динамична ера, едно е сигурно. Вештачката интелигенција не е тука да не замени, туку да ни ја надгради и надополни човечката креативност и експертиза.